Сваратетово Тетово поднесе кривична пријава против 43-годишната Јаша од Кочани поради постоење основи на сомнение за сторини кривични дела измама во текот на 2022 година. Пријавената измамила две лица дека за пари ќе извади странски патни исправи. Според полицијата, едното лице и платило 420 евра, а другото лице 2000 евра.